На огромно задоволство на сите општински училишта кои зема учество во оваа лига систем на прорување во одбојка женска конкуренција, тоа беа 10 општински основни училишта, денеска беше последното коло каде имаше многу интересни допревари, каде буквално се решаваше кои ќе бидат позиционирани од прво до 10-то место. Така да денеска имаме победниците, тоа се прво пласирано е Обштинското основно училиште Христијан Карпош, второ место Обштинското основно училиште Толиз Ордомис и трето место Обштинското основно училиште Крсте Мисирков. Една убава манифестација која траеше повеќе од 2,5 месеци, каде што зема учество некаде над 300 девојки, односно наши ученички во основните училишта и некаде околу 150 во машка конкуренција. Интересно, интересни надпревари, но пред се и тоа што девојките и момците го сакаа овој спорт, многу се зборуваше низ градот, многу се зборуваше во училиштата, така им благодарам на сите што учествуваа, им благодарам на сите судии, записничари, делегати, доктори кои земаа учество во овој, во така да кажам, убав настан за во нашата општина. Денеска присуствуваме на многу убав настан, прекрасен настан, финале на лига, општинска лига во одбојка за женски, за основни училишта. Она што ги имам добиено како податок, пријавени се 10 екипи, честитам на сите 10 екипи, на сите ученици, на сите наставници и ментори. Ова е прекрасна организација и прекрасен пример. Значи, Општина Куманово години наназад, преку Советот на Општина Куманово, го поддржува Општинскиот сојуз на спортови, а индиректно и училишниот спорт кој влегува во делот на програмата на Општински сојуз на училишен спорт. Денеска присуствувавме, како што реков, на финале на Лига за женски. Прво место го освои екипата на Христијан Карпош, им честитам за успехот, им посакувам многу успех по натамошното надпреварување на зонското, потоа меѓузонското, по зашто не да стигнат и на државното првенство. Прво што е она важното или она познатата во здраво тело, здрав дух, најважно е седечињата да се бават со спортот и нормално да не го занемарат образованието, едукацијата и нормално дека секое дете што се бави со спорт е исполнето и како што рековме да ги тргнеме од компјутерите и оние она статика што значи по цел ден што се држат учениците со смарт телефоните, така да излезат и да се дружат меѓусебно. Пред се присуствувавме на еден настан, иако е надпреварувачки, но видите колку е значен за социализацијата на учениците и за ширење на другарството помеѓу децата.